Ученици од Битола и од Скопје, новата учебна година ќе ја почнат со хуманитарна трка на радоста. Манифестацијата ќе се одржи на 1 септември во двата града, односно на градското шеталиште во Битола и во градскиот парк во Скопје, под слоганот «Произведуваме забава». Оваа манифестација ја организира tvb.mk, првиот веб-ТВ канал во земјава, посветен на најмладата и најпребирливата публика. Трката е наменета за првачињата, но и за децата од 7 до 12 години, а ќе се реализира во две трки. Првачињата трчаат и учениците трчаат. Идејата е, како што кажав, да ги споиме убавото и корисното. Односно, сите ние знаеме дека денес децата малку повеќе сакаат да го пролонгираат периодот на детство и кога треба да се тргне на училиште, некако и самите родители се двоумат дали порано, покасно и така натаму. Е сега, кога веќе се почнува на училиште, зошто да не биде тоа радосно, весело и поддржано од возрастните, кои ќе дадеме пример дека тоа е еден убав чин, убав момент. Денес родителите и односно наставниците се доста креативни и барат начин како на поинвентивен начин да ги пречекаат, да ги дочекаат децата на училиште на првиот училишен ден. Е сега ние тоа сакавме да го направиме на ниво на општина, односно држава. Задоволството е поголемо што се приклучуваат и двата града, и Битола и Скопје, така да ќе ги исполниме градските шеталишта со джагор и веселба. Целиот настан има хуман карактер. Средствата што ќе ги уплатат децата за регистрација на самата трка, ќе се донираат за школски прибор за деца од загрозени семејства. Така да, еве тука уште еден убав момент, самите деца да видат дека со самото нивно учество придонесуваат некому да го подобрат и да го олеснат почетокот на новото животно поглавје, почнување на почеток на училиште. Логистичка поддршка за одржување на хуманитарната трка на радоста дава и Советот на општина Битола. Барањето кое што беше упатено за ова трка на радоста до председателот на Советот на општина Битола како основачи на основните и средните училишта кои што се ги тангираат оваа област, да ја прифатиме со радост, затоа што е барање кое што ги тангира точно потребите на онаа група на граѓани кое што треба да има пристап кон позитивните работи и цели кои што го тангират општеството, како што е почетокот на школска учебна година за младите деца, значи за почетниците, но и за оние повозрастните. Затоа како Совет на општина Битола се приклучивме кон ова трка на радоста со логистичка поддршка и оние барања кои што председателот на Советот на општина Битола, господин Валентин Груевски, ќе ги повика на некој начин основните училишта да учествуваат во оваа трка, нормално, не задолжително, оние кои што сакаат, како цел дека општина Битола не само што ја поддржува, туку и се залага за правилен детски развој со еден хуман аспект, да упатиме апел до сите прводилинци за срекна и успешна учебна година, но и за да ги негува здравите навики во текот на целиот училишен развој. Хуманитарната трка на радоста е поддржана и од компанијата Бучен Козјак од Куманово и од Спортската академија во Битола. Компанијата постои веќе 36 години на македонскиот пазар. Во подготовка сме на нов производ, кој што долго години го размислувавме и правевме истражувања, правевме и тестирање и проби. Истиот производ ќе го лансираме на пазарот на 1 септември. Тоа е и причината зашто токму сме и денеска овде во Битола. Воедно согледавме дека нашите потрошувачи кои што имаат потреба од ваков вид на производ, сакаме да ги задоволиме нивните потреби. И од таа причина, заедно со нашите соработници кои што се организатори на овој настан, одбравме погоден момент истиот и да го пласираме. Напативме да видиме помагатели или да бидеме во овој организационен дел на оваа трка, затоа што не само што е од хуманитарен карактер, туку и пошто се работи за спорт, а ние сме академија која е активно е вклучена во сите спортски настани во градот, секаде кај што има потреба од наша страна, излегуваме во пресрец, а нередко и сме донираме и во некои хуманитарни цели децата и професорите. Значи, се надевам дека онај организационен дел за кој што ние ќе бидеме задолжени, дека ќе помине во најдобар ред и дека децата ќе бидат среќни
Пријавувањето за учество во трката, што е од ревијален карактер, завршува на 28 август. Секое дете што ќе ја заврши трката ќе добие медал.